Наместо промени, нови скандали во македонското здравство. Во последниве 50-тина дена, еден по еден се множат случаите со трагичен епилог, со предзнак за сомнеж во системска или лекарска грешка. Разрешниц, а ниту одговорност нема за ниту еден случај. 22 дена поминаа од смртта на 6-годишната Јана. Обдукцискиот наод го нема. Од прилепскиот случај поминаа 50 дена. Се уште нема релевантен извештај од која бактерија е причина за неповолниот исход кај жената. Пред 2 дена почине и новороденче во Битолската болница. Телото е дадено на обдукција. До кога ќе се чека обдукцискиот извештај за смртта на малата Јана? Од основното јавно обвинителство не добивме конкретен одговор. За извршување на секое вештачење, вклучително и судско-медицинско, потребно е определено време согласно објективните околности и време траењето на анализите кои треба да се извршат. Иста е процедурата и во наведениот случај. Каде анализите земаат време, бидејќи задолжително е почитување на прецизни протоколи за работа со цел да се обезбеди целосна точност и веродостојност на добиените резултати. Во меѓувреме надлежниот јавен обвинител е во постојана комуникација со институцијата која ја врши обдукцијата. Инаку Битолската болница од денеска има нов директор, доктор Елизабета Ивановска. Таа доаѓа на местото на доктор Александар Обедниковски, кој поднесе оставка од морални причини. Ивановска не сакаше да ни одговори дали таа, како незиниот претходник, ќе алармира за ситуацијата во болницата и ќе бара итно вработување на кадар, со оправдување дека не е званично назначена. Во пресрет на скандалите во здравството и јавноста прашува кога власта ќе се фати за работа и ќе го реши хаосот, особено кога станува збор за вработување на дополнителен медицински кадар. Граѓаните се разочарани од функционирањето на здравствениот систем. Значи, целиот систем е античовечки. Тоа има многу празнини, многу негативности кои треба да се поправат. Со оглед на сегашната состојба која малте не личи на распаѓање, се уште имам доверо дека сум од постарата генерација, се наоѓаат лекари кои го даваат сето тоа од себе за да сепак имаме какво такво здравство. Битолската, Штипската и други болници од натрешноста немаат кадар и постојано бараат вработување на здравствени работници, но никој не им одобрува. Од Скопската клиника пак сакаат регионализација за сите пациенти да не доаѓаат во Скопје. Овие проекти ги прават многу министри за здравство и за сега се само на хартија.